Значи, оваа година се одржуваат Батниковите побрки седми по ред. Сме навикнале дечињата да ги гледаме по нашите улици. Ја носат секогаш Божиќната пештера, ја пеат песничката Вечниот Бог, која што е всушност нашата химна и го објавуваат Христовото раѓање. Меѓутоа, последните две години, поради состојбата со коронавирусот во светот воопшто, ја немаме таа среќа. Меѓутоа, нашата мисија задниве две години е хуманитарна. Би сакала да упатам само една порака до сите христијани православни кои што го слават овој празник, а тоа е дека светителите веруваат во единството во небесната и земската црква. Ако небесната црква ја сочинуваат Отецот, Синот и Светиот Дух, земјената црква ја сочинуваат сите христијани. Значи, треба да правиме добри дела, затоа што тие секогаш се од Бога. Треба да се почитуваме, да не се разидуваме и бремето на едниот да го носиме, нели, заедно, не ставајќи го едниот пред другиот, како што тоа го правеле, впрочем, и Христовите ученици. Најнапред да им се заблагодарам на сите граѓани на нашиот град Куманово, кои донираа во нашите кутии и со нивна помош и нивната доброчинство, оваа вечер 15 семејства ќе се радуваат заедно со нивните срца. Така да, радувајте се, христијани, затоа што Сотворителот на животот се раѓа. Нека вечниот Бог е секој ден од годината во вашите срца, не само на овој ден. Сакам во оваа прилика да им го честитам големиот христијански празник, и Бадник, и Божиќ, кој што претстои. Посакувам здравје, среќа и успех во секој дом. Да се водиме по Божјите правила и да се почитуваме и сакаме взаемно, да си ги простуваме гревовите и само заедништвото и солидарноста може да не извади во овие тешки моменти на социоекономската криза. Македонскиот народ бил пред големи искушенија во историјата и секогаш наоѓал начин како заедно да продолжи понатаму, да ги помине тие предизвици и на крајот да излезе како победник. Прекрасен ден денеска, ден Бадник, премногу луѓе и во црква и по кумановските улици. Овдека на плоштад убаво, направено, осмислено, многу дечиња, радосни деца со ѕвездички. Јас би посакала во името на Совет на општина Куманово да им го честитам Бадник, Божиќ, претходно Нова година на сите граѓани на град Куманово, да им посакам многу успех, многу здравје, да заврши пандемија, да имаме успех во град и развој на град.